Да, и покрив воведувањето на 10% маржа се најавува зголемување на цената на млечните производи до нова година за 20%. Тоа е бидејќи воведувањето на маржата и не е решение за да се спречи зголемувањето на цените и да се дојде до стабилизација на цените на млечните производи, бидејќи сметам дека владата треба да воведе мерки помош за сточарите за да се зголеми производството на млеко, бидејќи моментално и во последните 10 години е во изумирање производството на млеко и тоа доведува до зголемување на цената на откупното млеко, тоа и зголемување на цената на млечните производи, бидејќи млекото е основна суровина за производство на млечни производи. Ако нема помош од државата спрема нив, да, цената би била и понатаму нагоре, бидејќи самата неисплатливост на сточарите за млеко доведува до зголемувањето на цената на откупното млеко.